Очекувам веројатно следната недела или многу брзо да се оствари средбата помеѓу нашиот министер Османи и министерката Захариева за да ја договорат првата меѓувладена конференција, заради тоа што овде немаме ништо спорно согласно акциониот план, односно секторскиот план за соработка кој што е дефиниран од нашите идеи, од последните и бугарски идеи кои што стигнаа до нас и овде немаме ништо спорно. Очекувам на таа средба да се дефинира терминот за првата меѓувладена, за втората всушност меѓувладена конференција, првата е одржана 2019, ако не се лажам, да се одржи, а после тоа да бидат усвоени на влада и да влеземе во ефикасно, брзо имплементирање на сите овие определби, за тоа што се добри за македонскиот народ, за бугарскиот народ, за Северна Македонија, за Бугарија, и ќе бидат од помош за создавањето и на севкупниот амбиент за решавањето и на другите отворени прашања, кои што верувам дека можеме да ги решиме час поскоро.